Свети Николе е сериозен во намерата да додаде нова ставка на финансиски прилив во општинскиот буџет. Изворот би бил познатиот археолошки локалитет Била Зора, место каде е откриена кралската резиденција на древните пајонци од рано античкиот период. Несомнено дека Кралската палата ќе биде магнет за љубителите на археолошкиот туризам. Идеја ни е и моја лична, ова да го направиме туристичко место за наредниот период. Сега сакаме да направиме еден проект од долу од резервоарот, па до тука директно до Била Зора, нели, да не се кружи, да направиме како една пешачка патека нагоре со скалички, као тоа време, за да можат сите посетители кои што секојдневно пешачат од Свети Николе навака да дојдат да ги посетат овие убавини. Во меѓувреме, експерти од Штипскиот музеј работат на конзервација на Кралската палата. Ова е чекор повеќе во реализација на идејата на локалните власти за подготовка на локалитетот во еминентен археолошки туристички комплекс. Се надеваме дека со оваа конзервација ќе допринесеме како еден мал сегмент да може да влезе во онаа туристичка понуда каде што навистина ќе дојдат туристите и да видат нешто. Со конзерваторските работи наскоро стартуваат и истражувачките, затоа што досега, според оценката на археолозите, 80 проценти се откриени од кралската резиденција. Тоа ни дава нас надеж дека штом се почнува да се конзервира, да се заштитува, сакале или не, ќе стигнеме до финален продукт, а наша работа е да завршиме со истражувањата. Тоест, на просторот го имаме најрепрезентативниот објект од нашата раноантичко културно наследство. За да биде комплетен фокусот на внимание, денеска во Свети Николе се промовира монографијата „Пајонија и пајонците“, дело во кое се сместени резултатите од досегашниот дводецениски истражувачки труд на македонските експерти на Пајонската кралска резиденција. Целта на оваа книга беше да се вратиме и да ги поттикнеме понатамошните истражувања, особено на локалитетот Била Зора, не случајно сме тука, како што вели професорот Драги Митревски, и да во една монографија да ги собереме сите научни сознанија. Градоначалникот Владев е трпелив, тврди, освен Била Зора, втор адут на Свети Николе е геоглифот, кој своевремено побуди доста голем интерес помеѓу археолошката фела, со теоријата дека можеби тука е вечното почивалиште на големиот Александар Македонски.